Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате: Официјално започна изградбата на западната трибина на градскиот стадион во Охрид. Врачени највисоките општински признанија, Свети Климентовата награда и повелбите. Утре традиционален предновогодишен германски базар на градскиот плоштад во Охрид. Славење на улиците во Дамаск и на сириските заедници низ светот по соборувањето на режимот на Башар ал-Асад. Ги погледнавме кратките најави. Подетално за нив и за останатите настани од денес ќе ве информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме умерено облачно време со повремени сончеви периоди и максимални 10 степени Целзиусови. Во текот на ноќта понеделник кон вторник ќе превладува нестабилно време со врнежи од дожд, а над 1200 метри со врнежи од снег. Во вторник над Британските острови ќе се наоѓа центар на поле на висок воздушен притисок, кој што во западна, централна и северна Европа ќе условува стабилно време со зголемена облачност и студено со пат на температурите. Над Апенинскиот полуостров и над југоисточна Европа ќе се наоѓаат два одделни центри на поле на низок воздушен притисок, кои што во овие делови ќе условуваат нестабилно време со врнежи од дожд, а во источноевропската низина со врнежи од снег. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Локално во јужните предели со врнежи од дожд, а на планините со врнежи од снег. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 4 до 15 степени. Во Македонија во текот на ноќта понеделник кон вторник и во вторник во раните утрински часови нестабилно време со врнежи од дожд, а над 1200 метри со врнежи од снег. Во утринските часови врнежите ќе престануваат и во текот на денот ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Минималните температури ќе се движат во интервал од -2 до 6 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 4 до 14 степени. Во Охрид во вторник ќе превладува умерено облачно и ветровито време со сончеви периоди. Ќе дува до умерен југозападен ветер. Утринската температура од 3 степени, додека пак дневната ќе достигне до 8 степени. Во Охрид во среда и четврток ќе превладува умерено облачно и свежо време со сончеви периоди. Утринската температура од 2, односно 3 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 8, односно до 6 степени. Во петок студено утро и температура од -1 степен. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и максимална температура до 6 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Тамара е 25 години Охридски водечки лидер.
Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Дана Бела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и местни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охрид ќе добие современ фудбалски стадион со А лиценца за одигрување репрезентативни и меѓународни надпревари. Денеска официјално започнаа градежните зафати на изградба на западната трибина со финансиска поддршка од Фудбалската федерација на Македонија. Ќе се реконструираат и јужната и северната трибина со финансии обезбедени од општина Охрид, пошто Охридскиот стадион ќе има околу 8.000 седишта. Денеска на градскиот стадион во Охрид започна реконструкцијата на западната трибина. На официјалниот почеток на градежните зафати присуствуваа градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков и председателот на Фудбалската федерација на Македонија Мухамед Сеидини. Денес правиме значаен чекор за фудбалот во Охрид, но не само за Охрид, верувам дека и за целата земја, пошто благодарност до УЕФА со хетрик програмите на УЕФА, со хетрик 6 програмата на УЕФА, ние ќе добиеме уште една после изградбата на едната трибина ќе добиеме и изградба на нова трибина, тоест на јужната трибина на стадионот Билјани Извори, каде што ќе имат капацитет негде од 3500 гледачи заедно со другата трибина би се комплетирала до 5000 гледачи, каде што ќе можеме во иднина да добиеме еден стадион каде ќе можат да играт сите репстации, вклучувајќи тука и А репстацијава. Имаме добра соработка со ограниченото Пецаков, каде што морат да му се заблагодарам за рекордното време за ваѓање на документација за да можеме да отпочнеме не денес овој проект. Овој проект е значаен за нас како локална власт бидејќи сме во континуитет посветени на вложување во спортската инфраструктура, на што како круна ќе ни дојде овој современ градски фудбалски стадион со А лиценца за одигрување на надпревари на репрезентативно и меѓународно ниво, изјави градоначалникот Пецаков. Осветлување модерно и следното кое што ќе го вложуваме тука ќе биде и нова трева со најнова технологија, нешто по принципот на спортскиот стадион во Скопје, за да имаме што е можно подобри услови за спортистите, не само тука за локалните клубови, туку и сите оние кои што ќе гостуваат или пак ќе доаѓаат на припрема во иднина. Како и да е, повеќе од Горцум, година и пол две разговаравме на назад за самиот проект со председателот на Фудбалската федерација, сега го доживува крајот. За нас најбитно беше да кажеме дека спремни сме не само како што кажа него документационо да го завршиме во рекордно време, туку и спремни сме остатокот да го завршиме, односно да го заокружиме паралелно да течат процесите за да добиеме стадион како што Охрид, ама и Македонија заслужува.
За изградба на западната трибина обезбедени се финансии од Фудбалската федерација на Македонија во износ од 3,3 милиони евра. Ке се обноват и јужната и северната трибина со финансии обезбедени од општина Охрид, пошто Охридскиот стадион ќе има околу 8.000 седишта, со што ќе ги задоволува стандардите на ФИФА и УЕФА за одигрување на меѓународни надпревари. Традиционален предновогодишен германски базар, утре, 10 декември, на Оградскиот плоштад во Охрид. На иницијатива на Сдруженијето на наставници по германски јазик и книжевност на Република Македонија, а со поддршка на градоначалникот на општина Охрид Кирил Пецаков и ГТ Институтот од Скопје, на 10 декември во период од 17 до 18:30 часот, на Охридскиот плоштад пред споменикот на Свети Климент Охридски ќе се одржи традиционален предновогодишен германски базар. На базарот со свој новогодишни ракотворби и вкусна храна ќе се представат учениците од основните и средните училишта од општина Охрид, кои го изучуваат германскиот јазик, но истовремено се и љубители на германската култура. Особен придонес за одржување на оваа манифестација имаат општествено одговорни компании од Охрид, Црвен крст Охрид, како и СВР Охрид, кои ќе се грижат за безбедноста на сите присутни, информираат организаторите. Доделени највисоките општински признанија Свети Климент Охридски патрон на градот. На свечената академија градоначалникот Кирил Пецаков ја врачи Свети Климентовата награда на професор доктор Павле Митрески, а председателот на Советот Перчо Божиновски ги врачи повелбите на Клубот за подводни дејности Охрид и Сдруженијето на граѓани Независна аматерска театарска група Аматер, односно културолошка иницијатива 5 до 12. Свети Климент Охридски јасно и недвосмислено ни ја дава најважната поука и порака: тргај се од злото и прави добро, што представува наш македонски категорички императив, истакна градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков пред бројните сограѓани и гости на свечената академија по повод празникот на Свети Климент Охридски патрон на градот. И по повеќе од 11 века, делото, мислите и поуките на нашиот светител имаат ист сјај кој ни го осветлува патот кон иднината, а тоа е безпрекорното морално однесување, крајна човечка доследност, издржливост и исполнителност и безпоговорна чистота на замислата и творбата. Ние охриѓани веруваме дека и ден денес Свети Климент се уште со фенер во рацете шета низ Охрид и го чува нашиот град и секако сите нас. Та затоа, како народ, треба да бидеме вечни чувари на Свети Климентовото дело и како што не учи нашиот светител, да го прославуваме Господа, наш со добри дела и да се надминуваме еден со друг со добрина. На свеченоста градоначалникот го додели највисокото општинско признание на градата патрон на градот Свети Климент Охридски на професор доктор Павле Митрески, долгогодишен научник и истражувач на историското минато на Охрид и Македонија. Искрено заблагодарувајќи се за високото признание во своето обраќање, професорот Митрески се осврна на својот научен опус од 15 трудови, спомнувајќи интересни сознанија до кои дошол во своите истражувања за Христо Узунов, Михајло Пупин, а како посебен го истакна податокот кој се однесува на Спасе и Спасе Вишенски, кои оваа година беа прогласени за светци. Во сите мои документи многу имам пишувано за Охрид, се разбере и Стушко и Охридско, се, да речам, документирани. Не да речам, него сигурно документирани и јас сум многу задоволен што мојот живот го завршувам, ќе го заврша кога тога, во едно време плодно, кое е многу продуктивно, и сум успеал да постигнам. 3 пати бев молен да одам во Скопје на служби, долго интересни. Ја Охрид бев залюбен и останав тука. Председателот на Советот на општина Охрид Перчо Божиновски им ги врачи повелбите патрон на градот Свети Климент Охридски на добитниците Клубот за подводни дејности Охрид и Сдруженијето на граѓани Независна аматерска театарска група Аматер, односно културолошка иницијатива 5 до 12.
Клубот за подводни дејности Охрид е еден од најстарите нуркачки клубови во Македонија, формиран во 1985 година, кој 4 децении спроведува еколошки акции и е дел од организацијата на сите манифестации во градот, каде е потребна логистичка поддршка во водите на Охридското езеро. Председателот на клубот, доктор Горан Балевски, пред присутните на Академијата кажа дека се пријатно изненадени од признанието. Ево 40 години во Охрида, знаете дека постои едно многу специфично здружение, кое сиве овие години, како Свети Климент што го чувал градот, така и клубов за подводни дејности 40 години го чуват и градот, ама и езерото. Сите тие акции што ги гледа телевизија, тони отпад, од вадење давеници до вадење бомби, сите тоа го одработиле овие луѓе тука. Се надевам дека ќе продолжиме со уште поголемо темпо. Многу пријатно не изненади и градоначалникот и општината што ево се сети барем некој на нас за овие 40 години стварно макотрпна работа. Јован Цветковски од Здруженијето Аматер кажа дека повелбата представува голема мотивација и инспирација, но и одговорност за нив да ја продолжат приказната која започна пред 11 години, кога како средношколци формираа аматерска театарска група, организираа поетски читања, фестивали, промоции, а од пред 6 години ја направија и културолошката иницијатива 5 до 12, која зад себе има над 100 културно-забавни, еколошки и хуманитарни настани. Се надевам дека така и ќе продолжи, особено кога сте признаени од градот, од општината, од луѓето. Иако ова го правиме секој од нас волонтерски со љубов, никој не влезе од други причини, бидејќи веруваме во визијата која што ја имаме и баш мисијата наша, да кажеме и како светецот Свети Климент Охридски, кој што уште во тоа време го представувал градот Охрид надвор од нашите граници како град европски, град на писменоста, културата, така сакаме и ние да стигнеме до моментот дека Охрид ќе биде европски град на културата, дека ќе биде европски град на младите, иако тоа парадоксално звучи според статистиките на иселување, но се надеваме дека ќе го докажеме спротивното. Свечената академија беше збогатена со музичко-сценски перформанс на учениците од Средното општинско училиште Свети Климент Охридски, рецитал на бардот на македонското глумиште Петре Темелковски и настап на македонската поп-звезда Владко Лозановски. Градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков оствари средба со делегацијата од градот Белград, предводена од заменик градоначалничката Весна Видовиќ. На средбата се разговарало за продлабочување на соработката помеѓу двата града во повеќе области. Српските гости се традиционално меѓу најбројните во текот на летната сезона, па затоа посебен акцент во разговорот бил ставен на туризмот и на промоција на Охрид во Белград. Пецаков изрази благодарност што делегацијата од Белград беше присутна на честувањата по повод Свети Климент Охридски, патрон на градот. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 44 годишно лице од Охрид, поради постоење основни насомнение за сторени кривични дела, несовесно работење во служба и фалсификување исправа. Во текот на 2021 година, во својство на службено лице како референт по сеча и дотур, во јавното претпријатие Национални шуми Скопје, шумско стопанство Галичица Охрид, пријавениот ги повредил законските прописи со пропуштање на должен надзор и несовесно постапувајќи во вршење на своите овластувања. Тој го фалсификува извештајот за прием на дрвни маси и го искористил како да е вистинска исправа, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Веста за соборувањето на бруталниот режим на долгогодишниот председател Башар ал-Асад предизвика славење на улиците во Дамаск и на сириските заедници низ светот. Башар ал-Асад и неговото семејство добиле азил од Русија. Одлуката за давање политички азил на соборениот сириски председател ја донесе председателот на Русија, Владимир Путин, изјавил за новинарите портпаролот на Кремљ Дмитрий Песков. Советот за безбедност на Обединетите нации денес наитна вонредна седница за ситуацијата во Сирија по соборувањето на режимот на Башар ал-Асад и падот на Дамаск во рацете на бунтовниците предводени од исламистичката милитантна група Хајат Тахрир ал-Шам или ХТС, која Советот за безбедност на Обединетите нации, САД, Велика Британија, Канада и Европската унија ја сметаат за терористичка поради низината поврзаност со Ал-Каеда.
42 годишниот лидер на ХТС Голани долго време се обидува да го промени својот имидж, јавно се откажува од врските со Ал-Каеда и се обидува да се представи како прагматичен и толерантен лидер, ново лице на модерна и толерантна Сирија. Но сепак и покрај неговите обиди за умереност, остануваат сомнежите за неговите демократски намери, пишува Евронюс. Бунтовниците во Сирија, кои за само 10 дена му ставија крај на 50 годишното владење на семејството Асад, упаднаа во затворите и безбедносните објекти и ослободија илјадници политички затвореници од почетокот на конфликтот во 2011 година. Бунтовниците денес ја опустошија и запалија председателската палата на Башар ал-Асад. Сцените подсетуваат на падот на режимот на Садам Хусеин во Ирак пред 2 децении. Светот со нетрпение очекува што ќе се случи со Сирија, на која ќе и требаат милиарди долари помош за обновување на економијата и разрушените градови. Доналд Трамп во интервју за NBC најавил дека ќе разгледа можноста за напуштање на САД на НАТО алијансата, доколку сојузниците на НАТО не се однесуваат праведно со неговата земја. Тие треба да си ги платат сметките, рекол Трамп. Покрај тоа, тие не експлоатираат во трговијата, ова важи за европските земји, не ги прифаќаат нашите автомобили, нашите прехранбени производи, ништо од тоа. Покрај тоа, ние ги браниме така што тоа е двоен удар, изјавил Трамп. Тоа е покренал и можноста за намалување на американската помош за Украина откако ќе стапи на председателската функција во јануари. По средбата со Зеленски во Париз, Трамп на неговата онлайн платформа повикал на итен прекин на огнот и апелирал до Киев и Москва да започнат преговори. Според критичарите, предложениот договор на Трамп со Русија може да доведе до тоа Украина да биде принудена да се откаже од повеќе територии окупирани од Русија. Во однос на прашањето за имиграцијата, Трамп ја повторил својата намера да спроведе ригорозна политика за масовна депортација. Според Трамп, сегашниот начин за стекнување американско државјанство со раѓањето во САД, кое е запишано во американскиот устав, е смешно и оваа одредба треба да се измени. Најмалку 26 лица се отруени со јаглерод моноксид во кампот Гисвил во Швајцарија, соопштила кантоналната полиција. 17 лица се хоспитализирани откако се онесвестили или се пожалиле дека се чувствуваат лошо. Инцидентот предизвикал масовно распоредување на службите за итни случаи, против пожарната служба, 2 хеликоптери и неколку полициски патроли. Причината за зголемената акумулација на јаглероден моноксид во шаторот ја истражува кантоналната полиција заедно со Институтот за судска медицина во Цирих, било наведено во полициското соопштение. Го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Имајте пријатен ден.